Добредојдовте на апликацијата за развој на туризмот во Македонија. Во наредните минути ќе ви претставиме како да пронајдете и изберете културно-историски споменици во вашата близина. Апликацијата ви овозможува на најразлични начини да се пребараат, лоцираат и прегледаат сите точки од интерес. Најпрво ќе ја користиме алатката Пребарување точки од интерес, преку која ќе направиме преглед до неколку културно-историски споменици. Ја вклучуваме алатката и пребаруваме по одредена категорија на објекти. Откако ќе се отвори прозорецот со опцијата за пребарување по категорија на бараниот тип на објекти, кликнуваме директно на опцијата Пребарај. На овој начин сите објекти кои се содржани во овој слој се прикажуваат на мапата, а воедно се претставуваат во листата со резултати од пребарувањето. Доколку сакате да одберете, но и да се зумирате на некој од објектите, кликнувате со двоен лев клик на бараниот објект. Исто така, објектите од културно-историските споменици може да ги пребарувате и со позната стојалишна точка. Најпрво ќе ја вклучиме алатката Точки од интерес во близина, а потоа во менито за пребарување ќе го запишеме објектот во чија близина се наоѓаме. Потоа ќе додадеме растојание во чии рамки ќе пребаруваме. Откако ќе ги добиеме резултатите за сите категории кои се наоѓаат во нашата близина, ја одбираме бараната категорија, тоест бараниот објект, а потоа ја прегледуваме насоката до истиот објект. Се надеваме дека нашите совети ќе ви бидат корисни и успешно ќе ја искористите апликацијата. Ви благодариме. Уживајте во вашето патување.